драги Зелениковчани, драги пријатели, да дадеме поддршка за идниот градоначалник на Свети Николе, за Зоран Тасев. Зоран Тасев добро го познавам. Тој има огромно искуство во повеќе области. По вокација е земјоделски инженер, го разбира многу земјоделието, особено затоа што во последните години и беше претставник на владата во една мешовита македонско-израелска компанија со која што се обидувавме да извеземе повеќе земјоделски производи од Македонија. Одлично го познава и образованието, бидејќи долги години беше професор во училиштето тука, во средното училиште, и заменик директор, и директор во еден период. Се занимавал и со други дејности, меѓу кои што и во медиумската дејност. Човек кој што добро го знаат граѓаните како народен човек, како човек од народот, како човек што секогаш сакал да помогне секому и како човек што секогаш кога го давал зборот, стоел за својот збор и го извршувал тоа што ќе го вети. Таков човек треба да го води Свети Николе и во наредните 4 години. Таков човек ни треба, работлив, трудолюбив, чесен, вреден и посветен, одговорен, кој што заедно во соработка со владата ќе продолжи да работи и создава за Свети Николе. Ние сега му даваме шанса на Зоран Тасев и јас сум убеден дека тој ќе ја искористи оваа шанса и по 4 години овде во Свети Николе повторно ќе излеземе со чист образ, со завршени дела, со завршени проекти, со подобрени услови за квалитет на живот на сите граѓани во Свети Николе. ВМРО-ДПМНЕ и кандидатот за градоначалник извадивме и програма со која што кажуваме што точно ќе работиме во наредните 4 години. А има многу проекти во таа програма. И тие се остварливи. И ќе ги работиме заедно. Ние стоиме и ќе продолжиме да стоиме зад градоначалникот на Свети Николе, зад Зоран Тасев, затоа што досегашната соработка со него ни покажа дека тој е човек што знае да соработува, знае да работи, знае да прави дела, знае да се бори за Свети Николе, знае да се бори да ја оствари целта која што има зацртано. А има зацртано многу цели. Затоа, драги пријатели, сега е дојдено време на луѓе кои што даваат ветување мошне внимателно, со добра анализа, за да не се истрчаат, да не дадат некое ветување што нема да можат да го исполнат. И откако добро ќе се анализира, се дава ветување и се стои зад него и тоа се завршува. А ако може и нешто повеќе од ветеното, и тоа се прави. Така работиме, така и ќе продолжиме да работиме заедно со Зоран Тасев. Затоа, драги пријатели, уште еднаш повикувам за Свети Николе, за Лозово, за сите општини. Она што е клучно е да бираат луѓе, политички гарнитури, кои што создаваат дела, бидејќи Македонија се сака со дела, бидејќи и Свети Николе се сака само со дела. Да сте живи и здрави. Да живее Свети Николе! Гласам за ВМРО-ДПМНЕ, гласам за Зоран Тасев, гласам за број 19. Свети Николе се сака со дела.